земјоделскиот сектор, при откупот на земјоделски производи имаше во секој сегмент, како и при пласманот на речиси секој земјоделски производ. Во моментов секојдневно гледаме како јаболкопроизводителите во Преспа мака мачат како да го продадат својот род, сѐ со цел да обезбедат основни средства за да ги прехранат своите семејства. Сведоци бевме на неколку протести од нивна страна, сѐ со цел да ве испровоцираат, да излезете во пресрет на нивната мака, но до моментов, за жал, не гледаме дека нешто сериозно сте заангажирани да го решите овој нивни проблем. Иако ве гледавме вас, господине министер, заедно со премиерот во предизборието, како на земјоделците им ветувате мед и млеко, односно истото го ветувавте на јаболкарите, од сето тоа остана само едно големо ќе. Моето прашање е, господине министер, знаејќи дека со оглед на порастот на температурите останува помалку од еден месец да се откупат преостанатите 50.000 тони јаболка, што е речиси и невозможно, дали воопшто, како, со кои мерки планирате да им помогнете на јаболкарите од Ресенско? Благодарам. Така и проблемот кој што постои во Ресен, за кој што не се реагираше навремено во претходните години. Да ве потсетам на 2016 година на штетите кои што се правеа на, кои што ги има производителите од овој регион и проценките и постапките кои што ги правевте на незаконски начин, за да во овој период наоѓаме правни начини и механизми како земјоделците и производителите од овој регион да ги добијат своите средства. За штетите од 2017 година во Ресен, Ресен и Преспа беа првиот регион во кој што исплативме над 2 милиони евра, сѐ со цел да ги ублажиме последиците од погрешните политики кои што ги водевте со години. И што се однесува конкретно за проблемот со јаболкарите, воопшто не е точно дека несериозно се третира заради тоа што низа на средби се одржаа во само неколку дена. Ја ќе ги повторам барањата кои што писмено се доставени до претседателот на владата и до мене како министер, за кои што веројатно не знам колку сте запознаени, се три конкретни барања кои што ги имаат јаболкарите, кои што излегоа да си го кажат своето мислење во овој дел. Првото е да им бидат исплатени субвенциите по површина, основната мерка, до 30 март 2019 година. Ево тука кажувам и тоа го потврдивме дека неколку дена пред овој рок целосно ќе бидат исплатени и ова барање е прифатено и тие тоа го знаат. Второто барање е да биде исплатена дополнителната мерка од 3 денари по предадено јаболко до 30 јуни. Еве и тоа барање ние им соопштивме дека се прифаќа рокот во кој што тоа бараа да го направиме. Третото барање е да се дефинира соодветна мерка или политика за остатокот од неоткупеното индустриско јаболко. И на тоа, заеднички, на сите средби со производителите и со трговците, со преработувачите, се договоривме дека до 1 март владата ќе го, заеднички со нив, со производителите, со сите засегнати страни, ќе ја дефинираме мерката. Има три предлог мерки, ние во следните денови, секако дека тоа лично од Ресен ќе го соопштиме, што е она што може да го договориме. Но барањето е да се продолжи мерката која што оваа влада ја воведе за прв пат во претходната година и која што важеше до 26 декември, а многу од вас силно ја критикуваа, но денес ќе ви ги кажам резултатите кои што се. Благодарение токму на мерката која што ја воведовме минатата година, до денес се откупени 45.000 килограми јаболко по однос на периодот кога оваа мерка беше применлива. Тоа дава, покажува, потврдува дека дала мерката за која што многу се критикуваше, дала соодветен резултат и тоа се околу 2,5 милиони евра повеќе пари кои што оваа година ќе дојдат кај производителите на јаболка во Ресен и Преспа. И ние сериозно разговараме моделот како да и остатокот кој што оваа година навистина има огромна количина на индустриско јаболко, да и овој проблем како да го надминеме, односно како да биде решен преку соодветна мерка која што владата би ја донела. Паралелно, на секој можен начин се бара можност за пласман и за откуп на самото јаболко. Силно работиме, како никогаш досега, со три министри на Египет се сретнав, кои што се променија во овој период, се со цел да најдеме начин да склучиме договор, да ги олесниме постапките и процедурите, вклучително и давачките кои што ги имаме во делот на извозот, овозможување на извоз на македонското јаболко во Египет, каде што имаме 40%